Вистински хорор преживеала продавачката на Пакет Маркет во центарот на Штип. Синоќа на неа, наместо купувач, во дуќанот и влегол вооружен разбојник. И со закана со пиштол на вработената, а потоа и со употреба на физичка сила, насилно од металната фиока на регистар касата одзел околу 17.600 денари, по што побегнал во непознат правец. Од претрпениот шок и страв, продавачката не можела да се соземе со часови. Опасно е, девојчето беше погребна улица таму, мислам, пред тоа трес девојчето. Возмирено е птен, птен. Маркетот на Пакет, иако лоциран во централното градско подрачје, е честа мета на крадци и разбојници. Вај дуќан го неколку пати обиват, да ви кажам најискрено. Кршат го стаклото на улазната врата, ама така да до сега не се најделе кој и шо како. Кој стои зад синоќешниот напад, сѐ уште е непознато. Се преземаат мерки за пронаоѓање на сторителот и за расчистување на случајот. Идентично разбојништво во Штип имаше пред два месеца, кога беше ограбен Хит Маркет во населбата Осми ноември. Како одговорен за овој напад, полицијата идентификува 29-годишен штипјанец.